Ja rekao, koski nemate. Ама коски кршите. Театарски, филмски и телевизиски актер. Еден од ретките кој има одиграно најмногу улоги во македонски филмови овие три децении. Во кариерата добитник на бројни награди и признанија, а последната, 11 октомвриската за животно дело во областа на културата и уметноста, ќе ја надополни и онака богатата колекција на Јовица Михајловски. 81-ва сте во Драмски. И се до пензијата. И сега кога ве прашав каде да го направиме интервјуто, запаметив, ми споменавте, Кристина, дојдете во мојот Драмски. Па да. Што е оно што толку буди никаква емоција, да држи, ве влече за оваа институција? Ме влече, да. Така се погодија околностите. Но на мојот Драмски го чудни се патиштата, да. Небесни, нешто би рекол Шекспир. Јас овде живеам. Овде живе, позади оваа зграда. Детството го поминав тука. На ова место кај што седиме порано беше една огромна дупка, после тука направија сјакаде што сме. И беше една славија, самопослуга барака. Тука игравме джамли. И после се направи тука Драмски театар. Јас живеев во зградата одма до Драмски театар. Потоа се запишав, учев школа во Вера Циривири. Па потоа се запишав на Драмски факултет, што е исто тука на 100 метра. Така да излезе ова парче земја некако излезе како геостратешки центар на моето културно издигање. А ова тркало овде, ете, со текот на времето, за тие изминати години, така, ете, ја налеваше водата на мојата воденица, и за да дојдам, ете, и до пензија, а и до ова признание што... За кој што ќе говориме, да. И сега, ако ве навратам на годините, кога требаше да ја донесете одлуката за студии, да треба да ја донесете сега во моментов истата одлука, повторно ќе биде Драмски уметник? Па веројатно, не се пронаѓам во ништо друго. Иако тогаш беа многу подобри времења, иако тогаш се ценеше професијата, јас кога завршив и кога бе во полн ангажман, сосема различни се сега времењата, сосема различни се и структурите, сосема различни се критериумите и сосема се надојдоа и нови медиуми, меѓутоа најосновното беше дека во тоа време кога јас се занимавам со активно, мислам дека работев и во почетоците, особено до 2000-тите години, сосема беше различно нивото на обществен статус и на значење на оваа професија на актерство и театар воопшто. Така, да. Театарските представи во кои вие бевте дел секогаш завршуваа со стоечки овации на публиката. ТВ драмите и филмовите се уште има цитати кои ги користи дури и младата генерација. И сега оно што мене еве лично ме интересира, посветеноста, апсолутната посветеност на оно што го работите, љубовта кон професијата, искрениот пристап. Што е оно што го препозна публиката, а е уникатно кај вас? И ништо не му може времето? Нашиот талант е нашата душа. И нашиот сензибилитет, нашата фреквенција која зрачиме, шармот, како што вие си имате, сигурно сите гледачите го препознаваат вашето водителство или вашата работа, зрачите со сосема друга енергија отколку некоја друга водителка или друга некоја што се занимава со вашата професија. Кај нас алатот ни е нашиот сензибилитет, а нашиот сензибилитет зависи од и нашата фреквенција што зрачиме, од кои книги ги читаме, која храна ја јадеме, кои слики ги гледаме, која музика ја слушаме, сето тоа што го внесуваме во нас, ние го предаваме понатаму. Е сега прашање на некој до колку голем обсек е тоа и колку голема е диапазонот на таа публика што ќе го тоа ќе го препознае. Ја имав среќа ете нешто да препознаат од мојот сензибилитет и дека тоа допира некако до публиката. И до новите генерации. И до новите генерации. До новите генерации имав среќа. Не е тоа среќа, затоа што ништо не е среќа. Исто како што збора за фудбал. Случајно даде гол. Нема ништо случајно. Кога работи цел тим во фудбалот, да речеме 11 души, работа за да дадат гол. Сега тој
што го дал голот, тој не може да го даде случајно, затоа што сите комбинации се правени за да се постигне тој гол. Така да јас имав и ете и таа среќа, меѓутоа тоа е мој избор каде би учествувал и како би учествувал и веројатно воден од сосема различни некои универзумски да ги кажам патеки, се дојде и до тој резултат да може да го препознаат и тоа што вие мислите дека е специфично. Секој глумец е специфичен на свој начин, како секој слика што е специфичен на свој начин. Дали ви се допаѓа тоа или не, тоа е прашање на вашата перцепција и на тоа што можете да примите од тоа што го гледате и го перцепирате. И театарски представи, филм, ТВ драми серии во сите формати сме ве гледале, но оно што ме интересира е лично искуствено. Кој формат вам лично ви бил умилен и од друга страна кој бил најтежок или најспецифичен за работа? Театарот е едно така херметична уметност, таа е сосема добра за изучување на занат. И суштината на бавењето со актерството е секако дека е во театарот. Меѓутоа тоа кој го видел, кој не го видел. Ќе се изигра представата и нема никаков широк фидбек од публиката. Додека филмот, телевизијата, сериите, тоа е она што вас ве презентира на поширока аудиториум и каде што можете да, да бидете препознатли по тоа што го работите. Театарот е за одбран круг на луѓа, кои навистина сакаат таа работа и кои навистина препознаваат, бидејќи се одвива само во тој момент. Вие не можете никош да повторите представа да биде потполно иста како што била вчера или предходната изведба, затоа што тоа зависи од расположението на глумците, најмногу зависи од публиката, бидејќи театар можете да имате со све, без све, без костим, без сцена, без светло, меѓутоа не можете без актер и без публика. Барем еден човек, ако има, вие зависите од тој човек, од реакциите, од фидбекот, од фреквенциите кои ви ги праќа назад. Колку полоша публика, толку и полоша представа. Може да направите најдобра представа, ако е публиката, као сеа шо доаѓа неука со мобилни телефони кои звонат, потполно неписмена каде доаѓа и што доаѓа, главниот медиум им е Facebook, Instagram, прв пат доаѓаат во театар, не ги немаат основните познавања, не знаат да се воздржат од гласни коментари. Мислам дека тоа е исто како кога гледаат телевизија дома, па може да се зборат гласно, да станат, да се земат кокици или нешто друго и така. И тогаш како може, не може никако глумецот да дојде до израз, нити глумецот, нити останатите сегменти од кои се вложени во таа представа, кои се вградени во таа представа. Сакам малку да проговориме и за еве поводот поради кој што се сретнавме овде. Не верувам дека постои некој кој што откако прочита кои се добитниците на 11 октомвриската награда, не кажа апсолутно сосема заслужено. И денови ве се убедов да направам листа на наградите кои што сте ги добиле во текот на животот, апсолутно тешко ми одеше, но ги има многу. Она што мене ме интересира, значајни, многу значајни. Што значи ова 11 октомвриска на богатата колекција? Не е толку богата колекција, меѓутоа се такви значени награди, да. Видејќи се од филмата награди добиени и за филм и за театар. Па добро е кога ќе има некој пишан трак и кога ќе се знае дека ете и државата и система го препознале тоа што сте го работеле, дека не ви поминал животот залудно. Признанијата од публиката се драги, меѓутоа исто е драго ако знаете дека сепак сте втемелени во еден духовен субстрат на државност, бидејќи ова награда е установена од нашите предходници пред 80 години со цел јакнење на државноста и вградување во државноста во духовниот субстрат на нашата држава. Така да една држава не се препозна само по својата економија, се препозна по спортот, по културата и убаво е кога знаете дека ете некојаш ќе има некој запис дека лицето тоа Јовица Михајловски сепак постоело и дало свој придонес во темелот на државноста, а тоа е овај 11 октомври, кој е најзначаен датум во историјата на Македонија.
Леле, долга мара, сенка нема. Што е? Река!